Не би смело да се залепи. Значи, односно ова, ја имам прозор, светло отворува во кој што еве и они потврдија, како ќе ми дозволат цевка за вентилација. Како затварат? Еве, видете сами од не случајно да ради таа. Зоран Попович стравува дека ќе остане без сонце заради новата зграда што почнува да се гради буквално залепена до неговиот дом. Живее на улицата Мишко Михајловски во Кисела вода, но не само тој, реагираат и другите соседи. Еве ги сега, да, дозволено е сообраќајно решение. Како да ја користам гаражава? Еве, сум небезбеден да излезам со возилот. Ако се спушти и истото таа, ќе дојде да ми се подкопа објектот и одготово вересен што ќе да се обруши. Попович тврди дека со подршка од општината градежната фирма Mural Doyle го гради објектот незаконски. Инвеститорот и изведувач на зградата вели се е легално. Дозвола за градба добил од општината, а веќе платили комунали. Ние рачунаме дека е ова. Се легално, се во ред и би сакале да продолжиме и ќе продолжиме со работа. Градоначалникот на Кисела вода Филип Темелковски се правда дека не можел да постапи спротивно на постоечкиот дуб, па морал да ја даде дозволата. Но зошто не побарал суспензија? Када не може поради еден мал блок или 3-4 локации, не е фер и коректно, цел план вие да суспендирате. Масовните градења остануваат болка на главниот град. Прашањето е како во постојната тесна инфраструктура ќе се издржи преоптовареноста од урбаниот хаос.